Во рок од една година треба да биде готов системот за наводнување од брана Чолшица во општина Босилово, кој ќе ги покрива териториите на населените места Дрвош и Хамзали. Станува збор за хидросистем во рамките на проектот за изградба на мали, нискотрошковни еколошки прифатливи системи за наводнување, што го финансира Европската Унија преку Министерството за земјоделство. Со истиот систем се очекува да се реши проблемот со наводнување на површините над каналот Турија, а ќе го користат жителите на Дрвош и Хамзали. Постои брана која што се вика Чаушица, со капацитет од 220.000 кубика. Оваа брана е градена уште за времето на Југославија со цел наводнување на тогашната фирма во државна сопственост ЗИК Плодно поле Хамзали. Меѓутоа, оваа брана никој пат не е била користена за наводнување и така буквално водата се истекуваше преку преливникот во реката. Областа Чаушица се наоѓа во подогражденскиот дел во општина Босилово. Изградбата на новиот систем за наводнување во овој регион ќе опфати наводнување на околу 85 хектари земјоделско земјиште. И се доби грант во висина од 460.000 евра и со должина на линиите од 6,5 километри. Едниот дел за наводнување, значи, на 85 хектари, вкупно, севкупно 85 хектари. Овој систем ќе биде, значи, затворен, ќе има хидранти за наводнување. Еден дел ќе оди за Далвина, односно за Агролозар, а другиот дел ќе оди за населеното место Дрвош. Европската Унија, освен изградбата на системот Чаушица во Босилово, преку овој проект за мали нискотрошковни еколошки хидросистеми, финансира изградба и на системот Славишко поле во Ранковци и Колибари во Кичево, а предвидена е изработка на проектна документација за изградба и на други осум мали системи за наводнување во државата.